Светска недела на имунизација се одбележува секоја година во последната недела од април и има за цел да промовира употреба на вакцини за заштита на граѓаните од болести на сите возрасти. Имунизацијата спасува милиони животи секоја година и е широко признаена како една од најуспешните здравствени интервенции во светот. Сепак, денес сѐ уште има деца кои не ги примаат потребните вакцини во земјава, а многу ги пропуштаат и виталните вакцини за време на адолесценција, зрелост и во старост. Светската недела на имунизацијата се одбележува секоја година во последната недела од месец април и носи порака дека редовната вакцинација спасува животи. Многу некогаш смртоносни болести денес се искоренети токму благодарение на вакцинацијата. Затоа, во чест на оваа недела, екипите на ЈЗО Здравствен дом Струмица излегоа на терен и ги идентификуваа подрачјата на Струмичката општина каде имаме помал број на вакцинирани деца. Се вршеше едукација на родителите за безбедноста и ефикасноста на вакцините, а исто така се поканија и невакцинираните деца да дојдат на вакцина во просториите на ЈЗО Здравствен дом. Немал процент на деца во земјава не се вакцинирани за време на глобалната пандемија, што ги доведува во ризик од сериозни болести, како сипаници и детска парализа. Дезинформациите кои брзо се споделуваат на тема вакцинација значително придонесуваат кон оваа закана. Во Струмица бројот намален, но причината е иселувањето. И оваа недела бележиме скок во бројот на вакцинирани деца во Струмичко. Со излегување на терен се увиде и дека многу од децата кои кај нас се водат со непотполен вакцинален статус, дека всушност се иселени од државата, па поради оваа причина имаат некомплетен вакцинален статус. Главно, треба да напоменеме дека вакцините се безбедни, ефикасни и штитат од многу сериозни болести кои на минатото биле смртоносни, а исто така штитат и од компликации од истите. Додека светот се фокусира на суштински важните нови вакцини за заштита од ковид-19, останува потребата да се обезбеди, за да не се пропушти рутинската вакцинација.